Хуманитарна акција на градскиот плоштад „Од срце за срце“. Сашка Кузманова е организатор на оваа акција. За каква хуманитарна акција станува збор? Оваа година „Од срце за срце“ организира трета година по ред, значи, хуманитарен настан. Оваа година на градскиот плоштад во Кавадарци, поради тоа што потекнувам од Кавадарци, сакам, значи, оваа година 200 фамилии во кавадаречките села да бидат опфатени, ќе има подароци, значи, новогодишни пакетчиња, пакети храна и хигиенски средства. Нормално, најверојатно сето тоа ви е со Заводот за социјална заштита. Да, помогнати, значи, од Заводот од социјалното ни даваат список, значи, оваа година 200 фамилии, се надеваме дека ќе бидат собрани толку новогодишни пакетчиња и пакети храна. Денеска е втора ден. Да, втора ден. Како беше вчера? Вчера беше послабо, денес е многу подобро, да се надеваме дека утрешниот ден дека ќе биде супер. Вчера беше ладно, денеска е топло, да се надеваме утре потопло. Да, дај Боже, дај Боже да се надеваме дека ќе биде подобро. Рече дека потекнуваш од Кавадарци. Финтата е, не живееш во Кавадарци сега? Не живеев во Кавадарци, но сега веќе сум тука. Се вратив дома. Што е целта на вашето здружение? Зошто баш еве вака? Ние вака, значи, сме хуманитарна група на граѓани кои што организираат акции. Не помагаме само за новогодишните празници, туку помагаме преку целата година. Помагаме од, значи, пакети храна, хигиенски средства, покуќнина, значи, мебел, опремуваме куќи, само се помагаме, само материјални работи не. Значи, тоа е за социјално ранливи категории? Социјално загрозените семејства, деца без родители, лица изнемоштени, значи, лица со инвалидитет. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.